Делчевчани масовно уште еднаш застанаа на страната на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Нашата борба и излегување на улица има свои резултати и причини, а тоа значи дека си ја сакаме Македонија. Македонското име, македонското знаме и химна порачаа синоќа делчевчани. За времето на Александар Трети Македонски беше господарка на светот, а денес си господарка во нашите срца, господарка во нашите знамења кои гордо се веат во Америка, во Австралија, во Канада, во Малме, во Лондон, во Швајцарија, во Германија. На секое место се зборува јавно и гласно гласот Македонија. Македонија света земја, Македонија 26 пати спомната во Библијата. Тоа е нашето парче кое никому нема да го дадеме. На вистина татковината не се брани со оружје, се брани со љубов, се брани со убав збор, со убави напишани стихови. Да му покажеме на светот дека ние на вистина сме миролюбов народ. Народ кој знае да љуби и сака. Народ кој има трпение, но Господа однадвор на нашето трпение има и крај. Господ рекол, има смирение, но дојде денот и тоа смирение веќе не напушта, затоа што не можеме да молчиме, не можеме да траеме, ќе ги отвориме ширум нашите усти да кажеме. Си ја сакаме Македонија, она како што е. Зошто ни се проговори? На кому му смета да живееме во ова убаво парче земја? Нека ни е вечна Македонија, како што е вечно сонцето. Во ред се секакви разговори, меѓутоа, разговорите за уставот, разговорите за химната, разговорите за нашето знаме, кое што сите вие така гордо и достоинствено го веете. Нема разговори околу идентитетските символи, декларирани во Уставот на Република Македонија. А уште повеќе, не под притисок на странски сили. Протестни маршови со порака за заедничка Македонија синоќа се одржаа и во Македонска Каменица, Пехчево и Берово.